Одбојкарките на Основното училиште „Димо Хаџидимов“ го освоија првото место на државното првенство во одбојка во училишен спорт за учебната 2015/2016 година во организација на Федерацијата на училишен спорт на Македонија. Екипата на Основното училиште „Виде Подгорец“ од Струмица беше победена со резултатот 2:1. Првенството се одржа во Валандово и учествуваа шест основни училишта. Од општина Карпош, Основното училиште „Димо Хаџидимов“ и Основното училиште „Лазо Трповски“ ги бранеа боите на оваа локална самоуправа. Карпош и од ова државно првенство се врати со триумф, односно со два трофеја за прво и трето место.